Центарот за управување со кризи информира дека вчерашната спасителна акција е успешно спроведена за заглавените во снег кај Пониква на Осоговските планини, при што лицата се однесени на безбедно место, а возилото е извлечено од снег. Спасувањето го извела доброволната планинска спасителна служба, Осогово од Кочани, МВР и на други ангажирани субјекти и граѓани. Акцијата на спасувачите започнала по информацијата за заглавените лица со теренско возило на Пониква, а во координација со Центарот за управување со кризи.